Тешка сообраќајна несреќа се случи синоќа околу 20 часот на локалниот пат Штип – село Драгоево. Автомобил марка Citroen C5, управуван од 50-годишниот Емил Дојчинов од Штип, излетал надвор од коловозот и се превртел. Возачот со двајцата сопатници на возраст од 50 години од Штип со возило на итната медицинска помош се пренесени во клиничката болница во Штип, каде од страна на доктор кај возачот за жал е констатирана смрт, додека кај двајцата сопатници се констатирани телесни повреди, од кои кај едниот тешка телесна повреда. Увид на местото на незгодата е извршен од страна на јавен обвинител во содејство со увидна екипа од Секторот за внатрешни работи Штип. Во моментот се преземаат мерки за откривање на причините за незгодата. На речиси идентичен начин синоќа на патот Кочани – Чешиново се преврте автомобил марка Citroen C4, управуван од 63-годишниот И.Г. од Кочани. Возачот во несреќата се здобил со тешки телесни повреди и на истиот му окажана лекарска помош во Општата болница Кочани и е задржан на лекување. Увид на местото на настанот извршила екипа од кочанската полиција. Црната сообраќајна статистика за овој регион вели дека ова е четврта жртва на сообраќајна незгода од почетокот на годината на територијата на Штип.